Продолжуваат консултациите во рамки на владеачката коалиција за распределбата на ресорите, кои треба да ги превземе ВЛЕН по локалните избори. Мицкоски во петокот го информирал извршниот комитет на партијата дека се започнати преговори со партнерите во владата во врска со најавената реконструкција и дека дел од нив доставиле свои барања. Имиња и детали во која насока одат разговорите не споделува. Во рамките на коалицијата траат консултациите. Неизвестно е дали само ќе има пополнување на испразнетите места или ќе има и промени или рокади во ресорите кои ги водат кадри од ВМРО-ДПМНЕ. Премиерот вели, фокусот во овој момент е на партиските обврски и на организацијата на претстојниот конгрес. Во овој момент сме фокусирани како ВМРО-ДПМНЕ на подготовките на партискиот редовен конгрес кој што ќе се случи на 6 декември. Она што веќе е известно е дека ќе има промена на позицијата прв вицепремиер и министер за животна средина, по заминувањето на Изет Меджити на функцијата градоначалник на Чаир. Коалицијата ВЛЕН како решение го предлага Беким Сали, а за ресорот животна средина ќе истакне нов кандидат. Непознато останува дали и таму ќе оди кадар на Вреди или пак ќе има друга математика. Од владата порачуваат дека процесите се одвиваат стабилно во партнерски дух и со цел за поефикасно владеење. Конечните договори околу реконструкцијата се очекуваат во следниот период да и бидат соопштени на јавноста.